Граѓаните, угостителите, но и трговците ќе можат да здивнат откако владата денеска ги укина сите мерки како заштита од коронавирусот. Од денеска па натаму ќе можат слободно да се движат насекаде, не само на јавните простори, не само на отворено, туку ќе можат тоа да го направат и во затворен простор. Имено, нема да им биде потребен никаков сертификат, нити било каков документ што ќе треба да го приложат, за да можат да влезат во моловите, во продавниците, било каде и особено во кафебаровите, во ноќните клубови, во рестораните, во кафеаните. Сепак на сила останува да важи носењето заштитни маски во здравствените установи, аптеките и во установите за згрижување на возрасни лица и лица со попреченост. Од владата препорачуваат да продолжи одржувањето физичка дистанца, носење заштитни маски на јавни места, посебно во затворен простор, кога нема можност за дистанцирање, како и редовна лична хигиена, проветрување на затворените простори и самоизолација во домашни услови при услови на симптоми на заболување на респираторниот систем. На здравствените домови им се препорачува да интензивираат теренската вакцинација на возрасните луѓе над 80 години, но и вакцинацијата меѓу здравствените работници.